Predstoje dvojni izbori i dosegane golema politička presmetka kje se bira predsedatel i vlast, a od istočnije od region site očekuvat mnogu. Prv koji veke togo najavi je nekogašnji od premijer Ljupčo Georgijevski, od region od kade što je roden, to i očekuva pratenička podrška. Nije vo naša partija veke napravio izborni štab, predstavljava izborni štab je gospodin Ljupčo Balkovski, а дури утврдивме дека јас ќе видам носител на изборната единица 3. Е вака промоција да направиме прв од кандидатите кои за тројката се има пријавени. Денес исто тоа го најави и генералот Стојанче Ангелов. Ќе бидам носител на една од изборните единици во Република Македонија и се разбира очекувам голема подршка од сите оние граѓани кои што се подпишаа за мојата кандидатура за председател, но и подршка од граѓаните кои што не уверуваат дека ќе гласат за мене, но се плашат да се подпишат. На тројката смете и економскиот експерт Љупчо Зиков од Алијансата за позитивна Македонија, а освен нив, овде ќе се најди и Громсо Стефче Јакимовски. Изборот единица број 3 мене навистина ми е добро позната и многу близка и драга. Ние очекуваме дека тамо ќе земеме солиден број на гласови кои што ќе ни овозможи да имаме минимум 2 пратеника од оваа изборна единица. Од поголемите партии нова среќа за успех од источниот регион ке бара и СДСМ, кој на последните избори во парламентот одов да испрати 4 пратеници. Но ова се само домашните ЕСАПи, бидејќи газда на источниот терен е ВМРО ДПМН. На последните избори тој овде освои 7 пратеници и 11 градоначалнички места, со што овој терен го претвори во негов најголем бастион во државата. Што сега ќе се случува е неизвестно, но по големи промени аналитичарите не предвидуваат. Чекуваме во едни помалку или повеќе известни избори, ако цениме она што го кажуваат анкети, но да почекаме да отпочне кампањата, па да видиме како тува ќе се сложуваат коцките и сите толчиња на мозаикот.